Политичките елити да искористат историската можност да продолжат следните чекори во имплементацијата на договорот од Преспа. Ова се дел од пораките кои денеска од Брисел до Скопје ги испратија шефицата на Европската дипломатија Федерика Могерини и комесарот за проширување Јоханес Хан во заедничката писмена изјава. Могерини и Хан не ја споменуваат излезноста во официјалната реакција. Туку се фокусираат на тоа дека гласањето било мирно, фер и демократски. И дека тие што излегле да гласаат во огромно мнозинство го поддржале договорот и европскиот пат на земјата. Според тоа очекуваат процесот да продолжи со уставни измени во парламентот. Ова беше предмет на дискусија меѓу новинарите и портпаролот на Европската комисија на редовната пладневна пресконференција. There are many readings how to understand the result of the referendum, and some of them suggest that it has been a failure. Judging from the tweets by Commissioner Hahn, I don't think this is the view of the Commission. But can you perhaps more categorically say? How does the Commission assess this referendum? Is it a failure or not? The Commission position is clear and is stated in the joint meeting by High Representative Vice President Federica Mogherini and Commissioner Hahn, which I believe has been published, right? My Foreign Affairs colleagues are nodding approvingly, so everything is there. I could very well read the three paragraphs, but I think it's public, so you can judge for yourselves. On the same issue, I've read the statement, but can I deduce from this that the European Commission actually think that the referendum is valid? I will not interpret our statement. You have the margin to do it. I think it is very clear what the statement says. The statement says that the referendum produced a result, and now the constitutional process will continue in the parliament. That's what it says. Оно што меѓу другото заеднички го соопштија Федерика Могерини и Јоханес Хан гласи: на 30 септември граѓаните на ПР Македонија имаа можност да гласаат за иднината на својата земја. На мирно и демократско гласање, огромно мнозинство на оние што го искористија правото на глас рекоа да за договорот за името од Преспа и за нивниот европски пат. Сега ќе биде повикан парламентот за да продолжи со следните чекори на спроведување на договорот за името, со одлучување за усвојување на уставните измени. Ова е историска можност не само за помирување во регионот, туку и за конечно придвижување на земјата кон нејзиниот пат, кон Европската Унија. Иако многу покуса, слична е и пораката на генералниот секретар на НАТО Јес Столтенберг, кој на својот твитер профил порача: го поздравувам гласот за на референдумот. Итно ги повикувам сите лидери и партии да се ангажираат конструктивно и одговорно за да зграпчат оваа историска можност. Неделава во седиштето на НАТО ќе се соберат министрите за одбрана на земите членки, од кои дел ја посетија Македонија непосредно пред референдумот. Не само поради тоа, туку и генерално, поради интересот на Алијансата, се очекува ова прашање да биде една од позадинските теми на овој министерски состанок. Од Брисел за 360 степени, Александар Димитриевски.